Зачините и билките ништо само што го збогатуваат вкусот на храната, туку ни даваат и здравствени бенефици. За алтернативната медицина и за позитивност од неа, почитувани гледачи, денеска ќе разговараме со нашиот денешен гостин, господин Стефан Илиев, кој што ни доаѓа од Кочани, кој што веќе подолги години се занимава со производство на лековити креми, токму од растенијата кои што ни ги дала природата. Господине Илиев, добре ни дојдовте во нашата утринска програма Рано на утро. Еве, за почеток да им појасниме на гледачите, од каде идејата да произведувате вакви лековити креми, на кој начин ги изработувате и дали некој ви помага во тоа? Па видите, ова е наследство од моите предци. Ова го работила мојата покојна баба, мојата мајка, и сега јас веќе работам ово три децени како го работам ова крема ја работам, која има крема добри позитивни ефекти. Од кремата на еден начин ја подготвувам јас со мојата фамилија, која екзистираме од самата крема која ја работеме, али повеќе време се наоѓам и работам во Грција, која има добри резултати, која крема е добро прочуена по балканскиот простор. Така, еве, рековте дека... Така, сега почнуваме од... после нова година почнуваме да работиме во Бугарија, која извадихме сертификат, три сертификата, кои сертификати ќе можеме да ги работиме широм Европа. Така, во... После нова година ќе ги има и во Македонија, и во Србија. За оваа крема може да се зборува многу. Тоа са три креми кои ги имат ефектите. Еве, јас, вие веќе ми дадовте пред почетокот на нашата емисија за какви креми станува збор. Почитувани гледачи, господинот Илиев изработува чудотворна универзална крема за лице, тело и раце. Па ќе може ли малку подетално за што се помага оваа крема да им појасните на гледачите, за какви се болести може да си помогнат при употребата на овие креми? Па видите сега, чудотворната универзална крема за лице, тело и раце помага псориазата, ја помага болестите акне, хеморијите, екземата, херпесот, астмата и бронхитот. За овие поточно болести кои ги има кај луѓето, на еден начин медицината има само малку позитивни работи. Додека кај мене, ова што го работам со оваа крема е доста ефикасно и го лечиме целокупниот проблем кој го имат луѓето со овие кожни болести. Така, еве, рековте, например, како, на кој начин треба да ја употребуваат оваа крема? Па, видите сега, за псориазата, псориазата е специфична кожна болест, која исклучиво излегува на лактите, по колената, по главата, могуче и по целото тело. За да ја излечиме псориазата, на еден начин имаме и билки, кои билки помагаат уедно со кремата. Еве, например, само со едниот дел од кремата не бива. Мора да има и чаеви, кои чаеви помагаат за да се излече псориазата. А колку креми се, еве, например, потребни или зависно од... Па, видите се, зависно колку е проширена псориазата. Така. Ако е само на лактите и на колената, доволно е тоа за 2 до 3 месеца да се излече. Але, видите, псориазата е болест која е стресна болест. Додека скоро и сите болести се стресни на еден начин, али и ова припаѓа у тај дел дека е о стрес. Лечењето е малку по-долго, зависно колко е проширено по организмот на човекот. Така, зависи од организмот на човекот. Да. Добро, еве да продолжиме за бебешката детска крема. Зашто таа помага? Дали, колку луѓето верува? Дали ја... Па, видите сега... Почесто ја употребуваат оваа крема. Дали има побарувачка за оваа крема? Секо, овие деца кои имаат, кои мократ, мислам бебињата, кои мократ, со бебешката крема, пред да ја употребат пелената, се намачкува од кремата, за да не добијат оно црвенило, да не биде оштетена кожата. Тоа, таа крема е доста ефикасна, затоа ја
имаме и сертификат добиено за бебешката крема, која е доста ефикасна. Така, да продолжиме за последната крема, крема за регенерирање на кожата. Зашто помага таа? Па видите, кремата за регенерирање... која возраст може да употребува? Од најмала возраст до најстара возраст. Од бебе до 100 години, така речено. Помага за целокупно за регенерирање на кожата. Ако имат проблеми од опекотина некоја, се опече некој, било дете, било возрастен, од само нанесување од кремата, временски интервал од 2 месеци белек не останува. Целокупниот дел на процедурата на регенерирање е секојдневна употреба, два пати до три пати, али раната уопшто да не се превива. Ако е превива, тоа нема ефект. Ради тоа што ако е се превива, се добива уште поголема температура на самото тело и потешко се зараснува. Секоја рана која е, мислам, добиена, не треба да се превива. На отворено е најдобро, ради тоа што ги има тога најдобрите ефекти од самата крема. Так, ќе може ли вие да им покажете еден пример на нашите гледачи како изгледа вашата крема? Да... Еве, тоа е таа крема која е... Ако може камерата да доволи. Тоа е таа крема која ја произведувам јас лично со мојата фамилија и да. Која го има ефектот за ово што го наборавевме. Така, за лекување на повеќе болести и облажување на тие да. Болести. Сега можеме да... Да продолжиме за универзалниот чај. За што помага тој? Да, видите, универзалниот чај помага за псоризата е у комбинација. Чајот и кремата у комбинација, тога псоризата ја лечиме 100%. За тоа е за хеморојите, исто у комбинација чајот и мелемот, за 2 месеца до 3 месеца хеморојите не постојат. За екземата исто така. Тоа е еден чај, кој чај помага за тие три врсти. Екземата се добива, таа е исклучиво по раце се јавува, по нозе се јавува. Така со чајот и со кремата мачкање нема промашај, шо викат старите. Така, што можеме да си помогнеме за оние посериозни болести? Еве, например, за луѓето во повозрастна болест, има повозрастни години, имаат се почесто проблеми со простатата. Ке може ли нешто за ова да им кажете на нашите гледачи на кој начин може да си помогнат со алтернативната медицина? Па видите сега, за простатата, медицината малко е за упоставена за простатата, кај нив има само да се прават операција, ништо друго. Иначе, за намалување на простатата и мокрењето кое се јавува навечер, пред, мислам, во текот на ноќта, луѓето одат, можда по три пати, четири пати, пет пати да мократ, со ова, сеја што ќе го набројам, се намалува простатата и за месец и пол до два се намалува и мокрењето на вечер која треба да го извршувате. Тоа е сусамот. Се зема 1 кило сусам, 1 кило сончоглед, 1 кило ленино семе, 1 кило семки од тиква. Се зема секоја сабајале по една голема лажица, се јаде. Ово го имате во овие продавници кои се за биохрана, ги набувате од таму, изимате по една лажица секој сабале, тоа го правите, дозата е по 1 кило сите, да. Резултатите ги имате евидентно дека се добри, дека е намалува простатата, не ја зголемува. Мокрењето исто, состојбата. Мокрењето така. Исто така го намалува, не се зголемува. Така луѓето ќе бидат многу благодарни од ово што го набројав од за простатата. Иначе и за мали деца да напоменеме. Кои деца мали се од 5 години до 10 години, 15 години, мократ навечер, нека ги зема само семките од тиква, кои семки се најгат исто во продавниците на биохрана. Секој вечер по една лајица мала и сабале по една лајица мала, тоа некој прават 2 до 3 месеца, мокрењето ќе забрани. У медицината го нема тие тоа.
Ако може само уште еднаш да повториме што е потребно за ублажување на состојбата која што ни ја предизвикува простатата, значи потребно ни е сусам, семки од тиква. Сусам, сончоглед, ленно семе и семки од тиква. Так. Се земе по едно кило, секој сабаре се зима по една голема лавица, се јаде. Само го правите тоа секој сабаре, иначе навечер не. Континуирано така, да. Секоја утро. Секоја утро. Добро, рековте пред да започнеме со нашата емисија дека вие имате леки за проширени вини. Па да, има леку у природата. Природата е дарна за човечанството. Најголемиот лек, така. Така е. Па видите, за проширени вени у медицината само имат операција, тие знаат да прават, ништо друго немат. Со концентратот од коприва и ракија кој го самите луѓе треба да си го припремат, е следното. Да земате една стакнена тегла од 5 литра, која стакнена тегла треба да се наполни со коприва до врвот. Се сече од половината нагоре, се пуне теглата до врвот. Од како ќе се наполни теглата, се става ракија од 55 до 60 степени, добро се затвара теглата, се става на темно место да стои 40 дена, након 40 дена се процедува и се пие. За жени 0,30, за мажи 0,50. Така. Вените со голи очи нема да ги видите. А додека го разбива холестеролот, триглицеридите, тромбо го разбива. Така. Ова е, природата е дар за човечанството. Така. Најскопиот дар за човечанството е тоа. Така, можете да ни кажете нешто и за остеопорозата? Па видите, за остеопорозата имате добар лек, кој луѓето се искривува со кишми, со рбниот стоп се искривуваат. Само да земат 12 зрна јајца свежи, домашни, да ги искршат, да ги тргнат оно што е надршниот дел. Само да ја земат тупката, од како ќе ја земат тупката, да ја извадат и она ципата од натре што е поставена на самата кора и ги стават во тегла. Посем тоа се земе, се искршат онака, се сломат, се стават во теглата и се взима 2 кила лимон. Се исцедува добро лимонот, сокот од лимонот се става во самата тегла. Од како ќе се стави во теглата, се затвара да стои 24 часа. По завршувањето на 24 часа треба оно да се проклумува почесто, 2-3 пати у 24 сати, може и 5 пати да се проклума теглата. Након тоа се зима, се процедува, се зима ракија 400 грама во дозата и се зима 400 грама мед. Се става, се добро промучкува и након тоа се зима по 50 грама секој сабале пред дорчок. За остеопорозата е најдобар лек е ово што сега го кажав. Така, почитувани гледачи, на вистина корисни совети ни каже нашиот гостин. Слушајте невнимателно и запишувајте, бидејќи не завршуваме тука, продолжуваме и со други совети кои што ќе ни ги каже самиот тој. Да продолжиме и за карциномот. Каков лек препорачувате, каков природен лек препорачувате вие за оваа болест која што е на вистина во обек? Видете сега, за карцинома има повеќе работи кои треба. На прво и прво место е семката од кајсија. Таа поседува B17 комплекс. Се зема првата вечер, само навечер се зима, исклучиво навечер, да напоменеме. Првата вечер се зима две семки, се кршат, мислам, од јатката. Се зима самата јатка две, втората вечер 4, третата вечер 6. Така се наставува тоа до месец дена. Након месец дена се зимат секоја вечер по 10 до 15. Карциномот на еден начин го намалува. Не му дава да се зголемува. А и луѓето треба да припазуваат на еден начин за крвта да не се намалува, да ја зимат копривата као превенција, да прават салата од копривата,
салата и да утекот на денот еднашка барем да има коприва на трапезата. На трапезата. Така. Тоа е нешто најдобро. Иначе од пракса што имам слушано дека карцинома кај нас има една врста као на чае, се продава, ги има во апотеките, се вика лукас сируп или под името лукас или, или сируп, тоа е, то, фактически сируп, сируп е тоа. Се вика лукас сируп или нони сируп. Кој го имате во, под тие зборови треба да се траже, за да го употребуваат, и тоа се пие три пати на ден, мислам, самиот сируп се взима по една лажица, мала лајчица се зима три пати на ден. Додека има ово и улјето кое е од канабисо, али тоа е малко потешко да се најде тука, го немаме не тука, тоа може да се најде Холандија, овие земји кои го имат на еден начин регистрирано за да може да, да го продават, да го так. Имат у продажба. Така да од овие две-три работи имат резултати на еден начин. Така, еве, накратко опишавте за повеќе болести, како можат луѓето да си помогнат со природните лекови кои што ни ги дава природата. Што друго можете да ни кажете? Еве, рековте дека вие долго време сте на пазарот. Колку луѓето веруваат во алтернативната медицина? Има ли интензивна побарувачка на вашите креми? Па видите сега, во Грција сам, ви кажав дека сам повеќе, една деценија сам во Грција, имам нешто Македонија, Србија, Бугарија, луѓе кои стварно го имат благодетот од оваа крема. А овде во Македонија? Во Македонија имаме, али нешто малку се задржувам у Македонија. Така да има и тука. И тука има луѓе што го знаат и се шире постепено, постепено се шире. Така да за овие работи што ги има напишано, мислам, у овој дел, предпоставка и за бубулиците кои ги имат млади деца со тоа, за побертлии, така речено. Да. За бубулице, за месец и пол до два, бубулици нема. Само со мачкање на лицето, тие и чезнуваат. Два до три пати дневно да се мачкат, бубулиците ги нема, не постојат. Ако сте само упорни, кремата не е добра кој онај кој не ја употребува. Кој ја употребува, секој го видел благодетот на еден начин. За хеморијите исто така. Добро. Кој мелем е се, само се мачка, а додека го имаме и чајот, порано што го кажавме. Така. Чајот се пие, навечер се сваре 1 литро вода. Од тоа литро вода вечер, навечер треба да се испијат 200 грама. И се варе 200 грама. Овие што остануваат останато од 600 грама се пијат во текот на денот, кога има потреба за пиење на вода. Така да, за хеморијите, за 2 до 3 месеца хеморијите нема. Ово ви кажам од пракса, не од друго. Так. Ово што го имам, јас целокупниот дел е само од пракса, од ништо друго. Так. Еве, рековте дека вашата крема може и да се јаде, така? Па видете сега, ако имат проблеми со желудникот, да? Кремата се јаде. За киселини и такви печења во желудникот. Па киселини, проблемите кои го имат фактически со желудникот. Так. Ја можам да ви покажам дека стварно ја употребуваме. Така. Јас кога сам у Грција, на еден начин можам да изедам и 20-30 креми, али тоа што на луѓето треба да се покаже. Стварно да ти веруваат дека го има ефектот од тоа. Е, сега ќе ви покажам како се јаде таа. Е, така. Ја ставате уста и се трпи вкусот на постепено. Вкусот го има како да јадете маргарин. Ништо повеќе. Помага некој пат ако нешто имате у устната шуплина. Да. Ставете за афти, за од кремата, да. Предпоставка, било што да имате проблеми со жлебини, да имате со заби проблеми, ставите устната шуплина. Го анулира тоа, тај целокупниот дел. Еве, јас ако нешто сум испуштила да ве прашам, а е важно да се кажете и сакате да го споделите со нашите гледачи, слободно кажете за што друго би помогнала оваа крема. Па видите сега, за сена ја набројавме псоријазата, бубулиците, акне,
Хемороидите, сега за екземата може да поразговараме. Екземата е болест која се јавува често на раците се јавува и на нозите. Тоа се ствара како да е исечено со жиле на еден начин, само со мачкањето и со чајот овој кој го набројав предходно, кој го кажав, екземата за 2 до 3 месеца нема екзема. Имаме исто така за астмата. Астмата у медицината немаат лек. Да. Со ова, само се мачка на граѓите, секоја вечер при смејање, било од бебе, па дури до возрастни луѓе. Само се мачка на граѓите, се става една тенка мушама фолијена, ове што са прозините, или па газа може да се стави, така се спие, тоа го прави за 3 месеца. На еден начин, ако е на пумпица, дете, возрастен, пумпицата се изфрлува со гаранција, али ќе треба да се настави още 3 месеца за да таа не постои. Така. От и сега кај нас луѓето многу е загаден воздух на еден начин и ги има доста луѓе кои тешко дишат. Точно, да. Со ово проблемот го решава 100%. Ако не го решат проблемот со тоа, јас се наградувам со 1000 евра. Ако не тие кои ќе се упораваат да ми дадат само 1 кило ракија, јас сам угоден и помалку си пивнувам така. Так. Не. Така да, ово е благодет од мојата баба и од мојата мајка, кој го поседувам токму јас сега. Так. Можем да кажеме за крема за регенерирање на кожата. Така, еве, спомнавме ние уште на почетокот за оваа крема и за што се таа помага. За дикобитусо. Дикобитус е на латински името. Дикобитус, иначе, по наше е на еден начин луѓе кои лежат во постела и кои се отварат рани. Раните не може да ги излечат, едино да се става на еден начин дел од телото, кожата да се нанесува, па тек тога е. Со ова, само мачкање од кремата 2 пати до 3 пати во денот, дикобитусу, за 2 до 3 месеца нема дикобитус. Кожата ја регенерира така да ги има добри благодети од ово што ви кажам. За гливици да напоменеме. Гливиците така и за, ако може да ни спомнете, за потење за нозе и меѓу прстите на нозете и под мишки. Па тоа е гливици са тоа, така, на еден начин. Јас за тоа сакав да ви кажам. Гливиците са на еден начин кои ги напаѓаат, дури и ноктите ги напаѓаат. Има деца, возрастни, кои немат ни на раците, ни на нозете ногти немат. Со ово мачкањето само на мелемот се нанесува на онај дел каде има проблеми со гливиците. И на прстите на нозите, меѓу прстите на нозите. Има доста големо чешење. Луѓето си имат немира со тие работи. Со ово само мачкање од мелемот, проблемот го решават. Поготово ова меѓу прстите на нозите што е. За 2 пати до 3 пати да се намачкат, нема. Значи, овај мелем навистина помага буквално за се. Па, може да се каже токму така. Така. Добро, јас ви благодарам. Мислам дека навистина бевме корисни во нашата емисија. Можете да кажете на вашите гледачи како да дојдат до вашата крема. Па видете се, јас ќе го оставам контактниот број, ќе ви го оставам во кај вас во телевизија, вашата телевизиска куќа. Нека се јавува тие кај вас. Иначе бројовите са мој кој ги имам јазика, можете да ги запишат ако сакат, гледачите, 075-873-183. И вториот е 078-273-183. Го имам и грчкиот број, тој е 0030-698-323-5340. Так. Може да ступите во контакт кога сакате. Може да звонете у секоја доба кога ќе посакате. Так. Јас ви благодарам многу што одвоивте време. Се надевам дека поборувачката на вашите креми ќе биде уште поголема и ќе помагате на многу луѓе. Ви се заблагодарувам за поканата во емисијата. Так. Ако треба, ќе доаѓаме за повеќе работи да кажем на луѓето, за да
немат так. проблеми, така да биете живи и здрави так. и Господ да ве чува. Исто и вас. Хвала. Така, почитувани гледачи, ова беше нашиот денешен господин Стефан Илиев од Кочани. Овде го завршуваме разговорот, одиме со една музичка номера, а потоа ќе продолжиме уште со другите предвидени содржини за денеска.